Ситос, у меня Дмитрий Мастер, и во видео, как что гледат по нас лут, снимаме Minecraft Survival. Отдавна го нямам во видео снимано, па айде още одма да почнеме. И как что гледате, не знам сега що гледате ви, ако се работи таман, треба да гледате ва моята нова куча. И знам дека нищо от воя не ви снимав, то е за тоа що и аз снимав какво правам ва куча и как го барам место за ва куча. Но нещо не работеше и това видео ми е снимано може пред 2 недели и вече го избришав и затова сега ще ви кажам накратко как го найди в местото и тия работи. Тук има някъде скелетон, ама няма да има, добро, не е важно него. Значи аз го напуштив в това старото место, кючно ни беше там малта куча. И не знам точно кай беше там у некъде или... Добро, не е важно, значи само и аз вака си одев. И видев дека место е така убаво, има дрва, мислам шума, таму има пустина и решив тука да градам кучета. И еве почна во тука, гледате по-голема ва, че биде, много по-голема от мината куча. Гледате до тука горе, че биде. И во го направив сега за сега. И тоа видео беше около 30 минути, па го измонтирав и след тоа около 25 минути, че изпаднеше, затоа шо айле работи направив. Се това го направив, некои работи измеѓу епизоди ги направив, но ајде, нема врска. Значи сега ќе почнеме да правиме кучета, како што гледате подот е од така измешани дрва, гледате има тука овакво бело дрво и така, не сега, не да врнеш. Најмногу мразам кога врне, добро, не е важно, да ви покажам, значи гледате тука има со дрва горе и стакло. Тука во не ми е направено, тук че има скали и тука. Па не знам колко време ќе правиме ваа куќа, јас сигурно ќе правам многу работи измеѓу епизода. Еве, можам сега да спием, за да не трајат епизодите по 1 саат. У тука има едно прасе и ќе го убиеме за да јаме храна. Добро, ајде, значи, не знам сега од кај да почнеме да правиме. Може би треба цело воа тука да го ископаме. И вака до тука, до вие скали, т.е. до вие блок или до вие, да биде со исто вака под измешан. Затоа што тука е многу празен просторот и нема место ниш да се ставе, само може да биде каа патека, а тоа не е убаво. Добро, ајде че се договориме, исто напишете ми в коментарите како да направам кучите, затоа што сигурно ќе правиме барем 2-3 епизоди. Па еве, пред да почнеме, ви оставите лайк и субскрайб. И не знам каде има зомби тука, изгледа се под куча. Да, или тука негде. Ајде, нема врска. Не сакам за тоа да го губиме времето. Се надевам дека се работи убаво и дека убаво ме слушате. Ако немате изгледано на каналот на HyperBeam, тој објави ново видео дека продолжува да снима. Па ете, сите што сакате, можете да отидете на неговиот канал, линк ќе имате во дескрипција. Субскрајбните се, лайкните му го видеото, затоа што ми кажа дека ќе правил неколку нови серијали. Па ете, може да ви биде интересно. Добро, цело време само нешто зборувам, ајде да почнеме да работиме тука. Добро, имам дрво, ама от кај ми е мене во дрво? И много земја имам. Добро, не е важно, изгледам, некако сум го собрал додека сум копал, не е важно. Е сега, првен, како што кажав, ќе почнеме во тука да го изкопаме. Во сет ќе ви го скратам за да не гледате како копам само, затоа што е тоа досадно. И еве, после отприлика една минута копање го изкопа во цело. Е, сега да видиме, значи треба и вие уште еден слој тук да изкопаме, за да може да го направиме подот. Е, сега тук треба исто вие скали да ги мртнеме и да ги ставиме тука. И да биде како споено тоа. Добро, тоа одма се прави. Вака, чакай, кај мисли, добро еве. Не, 100% тука подвоа има некоја пештера или нешто. Затоа што од преджеска слушам зомби. Добро, многу нервират, ама многу. Затоа што не знам и ви дали убаво ме слушате од вие зомбите. Да, може убаво изгледа. Од следната епизода ќе го правиме вие втори и трети спрат. А тука, т.е. во е втори, ама ајде, во цело ќе го рачунаме како еден спрат.
И чакай, трябва да ядам. Е, ям вакво. Супер. Сега ще ми трябват много дрова за тоа шо, за да направим подот. Добро, вакво яме, ама бърж лог не яме. Окей, тука е проблем, а не знам кај има такви тука кајнац у близина. Добро, има наму, мислам да кај. Ама айде, нема врска. Ще пробам сега да направам колко шо можам, ако не, че мора да одиме до таму. Накрай изпадна дека морам да одам да вземам бърж лук, затоа шо не можам без тоа да го направам подот. Значи сега треба цел да го изкопам още еднаш, за да може да го направиме тоа. Ето и во го изкопав, така да може сега да почнеме да работиме. Сега оти тука има вакво бърж лук и вие другите работи шо се по-светли, треба сега тука да ставиме од оук лук и пленкс. Oak planks, за да има контраст малце. Значи как ќе го направим тоа? Може вака, после знам вака тука воа, после воа и тука. Е сега тук ќе ставиме вакви, чакай, ајде пет вакви ќе претвориме, воа ќе отргнеме и ќе ги ставиме вие тука, после по треба да го ставиме, не знам, тука, може вака, вака. Е сега тука треба или оук лок или оук пленкс, ама не знам како ќе одговара тоа, само малце, не во, во че ми треба. Затоа што тука има тако, вака и... И вака. Е па добро, таман изгледа. Сега за сега вака го направив. Иначе некои делови ќе ги скратам от това как го правам тука вие под, затоа шо не е толку интересно да гледате само ова как ги ставам блоковите. Само така по-важните делови ќе ги оставам. И кај дай треба да одам да спием, затоа шо се стемнува. Добро, знаев дека нема да ми дае да спием. И много ме нервират вие зомбите и паяците шо се доле, ама тоа е мора. Добро, е сега тука вака ќе го направам и во вака. Па да, добро изгледа сега за сега. Вака нещо. И во убаво изгледа. И вака. Да, супер. И сега треба да одам да спием. Охо, значи сега имаме още малце работа тука за вие под и после не знам шо да направам, за да не бие видето прекратко, а и да не бие предолго, затоа шо сега за сега снимам 15 минути, ама тоа кога ќе го скратам би требало около 5 минути да изпадне, па ќе направим още нещо, ќе се договориме. Айде продолжиме, затоа шо и нямаме много време, а и много ме нервират вие зомбите, значи кога ќе завршам ваа епизода, моментално одам и ги тепам, ако не ме убият. Освен че ги оставам сите работи и че направам нещо. Добро, нема врска, айде сега воа да го продолжиме. Тука, не, не тамо. Тамо ќе треба вакво да ставам. А тука ќе ставам вакво. Вака. Накрај изгледа дека нема да ми стигнат вие дрва, т.е. воа ќе ми стигне, а и да не ми стигне имам други учестот, ама бърж лок нема да ми стигне 100%. Затоа шо имам уште малце, ама имам само 9 вакви, па затоа. Добра, айде ќе продолжам, па која ќе ми снема, ќе морам да одам по уште. Добро, ајде стварно за ово видео да не трае пре-предолго. Овие пот ќе довршам измеѓу епизодите, таман тогаш ќе има мајле време и ќе можам да отидам и да изцепам дрво и се то. За крај на оваа епизода, чакай во мора да го средиме. Авака, и наму. И както не сум го средил до сега. Добро, ај, нема врска сега на барзинка, ќе го средиме. Авака. Ого, и воа тука. Добро, тука има ајле работа. Па чекай, ја тоа не го средив за тоа шо нели имаш тука земја. Добро, нема врска.
Ajde ovako, i voću ga sredam, ne znam koga. Između epizodi ja mnogo raptiću napravam, za što pobrzo da završim je kućita, zato što i ne je toliko interesno da gledate kako napravam kućita. E, sega, za kraj na ovaj epizoda, ne znam što da napravim. Ajde, tuk će ga napravim ovako, sam da vidim kako ću napravim to. Može ovako. E, znam, na čošu tuka. Ще направим се овакво. Супер. И ова сето ще направим овакво. Се надевам да кубаво ще изпадне. Да, и тук овакво. Ще ставим и тук стакло. Супер. Стакло дали имам? Чекай, добре, имам 4 овакви. И немам песок. Тук има песок, така да ще одам на бързинка да вземам. Уу, че ми пукне лопата. Това не е добро. И таман. Мислам да 7 ще бъде доволно сега за ова епизода. Айде во на бързинка се изпечат. Ни таман во че осредиме. Вака. И. Значи само едно ми фале. Добро, тук имам. Е, вака. Не бре. Да, мислам дека е вака. И во ќе направиме вака. И од страната ќе ставиме планкс. Супер. Сега стаклото е готово. Ева, таван 6. За да направиме глас пейн. Па добро, супер изгледа. Само може треба стакло у друга боја, ама тоа напишите ми го у коментарите. Затоа што сега немам време да барам боја и сето тоа. Креветот 100% ќе го мрднеме тука, негде таму ќе оставиме на друг спрат. Но добро, мислам дека таман е за ова епизода, не знам друго што да ставам. Во, напишите ми у коментарите дали да го тргнам во тук со стакло, дали ви изгледа убаво. Па ето тоа бил тоа за ова епизода, се надевам дека ви допадна. Оставете лайк и субскрајб, се гледаме во наредната епизода. Поздрав!